Почитувани гледачи, го следите интервјуто на телевизија КИС. Мој гостин е доктор Адел Мустафа, директор на поликлиниката Шендевци. Добро дојдовте во телевизија Добро ве КИС. најдов, фала Зоран. Ги поздравувам сите гледачи на телевизија КИС. Така. Целта на вашето доаѓање е за вас позитивната одлука на јавното обвинителство во врска со случајот Шендевци. Зашто станува збор, да не кажете? Да, Зоран, ја 21.9. од кога го примав од обвинителство негативно, одма пред болница Шендевци пријавив криминал и држив една пресконференција и 23. истиот месец дадовме на више обвинителство. И од 23. до сега, 28. негде овој месец, добивме позитивно од више обвинителство дека треба да се разгледа наш предмет дека има криминал тука. Кои ви беа вашите аргументи за болницата Шендевци, каде што велите дека нели има криминал и кои што ги поднесовте до јавното обвинителство? Да, ја пријавив криминал од Унибанка, што има направено према болница Шендевци, и владата, и директно Муса Џафери. Така. Може ли вака на почеток да разјасниме пред јавноста околу случајот Шендевци? Значи, зашто се работи, од кого започнавте или со ова болница, кои би беа вашите почетни проблеми, па се донес? Ја, историјата во врска со болница Шендевци мора да ја почнувам од Тирана. Јас сум бил као студент Приштина, Сарајево, се врати во Тирана, завршив 93-та и не се признаеше дипломите. И наша диплома, може, диплома е признат после 10 години. И немав што да правим во Македонија као лекар, се врати во Албанија и отворивме бизнес. Прва поликлиника Шендевци, тоа беше негде 94-та година, таму бевме многу успешни. И после рат во Македонија, Алија Мети и Бранко Црвековски ги повикуваше печалбарите да дојдат да инвестират во Македонија. И ја као печалбар со повик на Дуј дојдов и 2001, значи беше овој повик од Алија Мети, и 2002 ја почнав да градим болница во Мала Речица, близу Тече. И 2002 го градив и во август 2004 го отворив као поликлиника Шендевци со мои пари, без долг, без ништо. И почна работа многу добро. Бевме успешни и пациенти и имавме. Сам го отворите овој поликлиник или пак со други инвеститори? Не, сам, значи го градивме болницата, 8 спрата со околу 5000 квадрати и 2 спрати ги направивме као поликлиника и се спремавме понатаму да ја завршиме као обшта болница. Значи, проектот беше као обшта болница и овој голем проект, за да ја завршим, требаше и некој кредит, пари, не сакавме со партнери, пошто млади бевме, имавме голема волја за работа. И 2005 влеговме кај Стопанска банка со еден проект, бил прифатлив тој проект и Стопанска банка пуштил само 170.000 евро за да го доградиме и другиот дел болница со прозори, со врати, за да ја можеме да ја ставиме во ипотека и да реализираме проект 1.650.000 евро. Толку беше и 2005, почеток 2006, требаше да се заврши цел овој проект. Обшта болница. Као обшта болница. То време дојде Фадил Касами као пациент кај мене и за мене Фадил Касами е позитивен, пошто тој бил вработен во банка и каже, докторе, ова година отворивме експозитура Ори банка, моја ќерка е директорка, јас сум менеджер за цела Западна Македонија, може овој твој случај да му кажем на директорите и да ве инвестираме со подобри услови, со подобар кредит. Реков, добро, ја еве му кажев ја план бизнес, овој план бизнес му дадов едно копие и за кратко време доаѓа директорите од Унибанка, го виде болницата, го виде проектот и после ја тие ме кога ми каже дека ќе има подобри услови ова она, ја прифатив
да се повлечем од Стопанска банка и да влезем во Унибанка. Дали за овој период ви контактиравте со владени представници околу нели вашите инвестиции? Дали ви даваа поддршка околу овој проект? Затоа што до тогаш немаше нели во Титовскиот регион поликлиника и гостиварско. Да. Абе ја имав јака поддршка од ДУИ, значи дозволата за болница го зедов преку ДУИ и поликлиника го отворив преку ДУИ и значи ова инвестиција, луѓе запосливме. И ја не верував дека покасно ќе излезат тие проблеми. И проблемот за моја болница почнал од почеток 2006-та, кога влегов кај Унибанка, тука на место да ми пуштат 1.650.000, тие ми пуштат само 650.000 евро. Ја одма реагирав. Тие ми рекли, докторе, мора прво толку за да го враќаме овој кредитот кај Стопанска банка, да го комплетираш болницата од надвор да може нова проценка и за кратко време ќе ти пушиме други дел. И затоа ја прифатив и потпишав договор со Унибанка. После помина 11 месеци, не сакаше да ми пуштат другиот дел, а цела болница беше доставено во ипотека. И некој пријатели ми каже, мора да даеш мито нешто, иначе да банка да пуши толку пари без да му даеш нешто. И ја од зорт прифатив, а немав пари, и најдов еден пријател Тајо Комерц. Тој... Ама додека треба вашиот проблем, дали сте барале, да речеме, помош од институции, односно, ве, конкретно судот, поради прекршување на тој договор со Унибанка? Види, во тоа време требаше да молим, не да лутим луѓите. Значи, ја бев во време инвестиција и требаше да го градим болницата и затоа ја одев по мирен начин. И кога еден пријател ми каже мора на генерал директор да му се даје на Унибанка 50.000 евро да го земаш тој кредит, ако не, ќе имаш проблеми. И ја одев кај Тајо Комерц и побарав, тој ми помогне со 25.000 евро, медијатор беше еден од Тетово, не сагам имиња кој бил. И тој беше дојде во ова менувачницата на човек кој ми дал пари и пред нас го праша господин Кралчев од Унибанка, тој бил генерален директор. Доктор Адил има 25.000 франка, швајцарски франка. Дали да земам и другиот дел кога ќе земе кредит? Тој каже земи. И ја одма му датов, пошто го слушавме гласот. И на место после да ми пуште 1.000.000 евро, после 2-3 недели тие ми пуште само 200.000 евро. И ја одма се бунив. Овој медијатор ми каже, докторе, ќе ти пуштат и друг дел. И ја одма одив кај менувачницата, пошто беше со камери, и барав еден снимак да го имам за документ. Значи, тој човек од медијатор каже, јас сум ги дал парите, не можам да ги земам пак. И ја пак, мислив да не лутим, аман кога видов дека помина пак 7-8 месеци, а за таа време требаше цел проект да се заврши, не ја да чекам, пошто што по долго време поминаше, секој месец ја платив рати и так, после не можев со толку пари да го завршам проектот. И ја се јавив кај Фадил со ово CD-то, Фадил Касавин кажав, мора да ми помогнеш. И тој ме слуша, значи ми помогна, тој е позитивен за мене, и дојде со мене во Скопје кај Унибанка, кај Централа Унибанка, и се видовме со директор на кредитирање, Делче Крстов, пошто тој го водише цел мој предмет. И му кажевме CD, му кажевме као случај. Докторе каже, може да чекаш 5 минути со овој CD да одим малку да видим како е истината. И тој отиде и после се вратио со генерален директор Кралчев и тие видел дека има тука грешка. Докторе каже, наша грешка можеве да ти пуштиме друг дел пари, само ово CD да го уништиме. Добро, рекох ја, само проектот да го завршим. И тоа CD го уништивме тука. И се вративме во Тетово, после неколку време тој ми пуштил дел какви пари. Какви докази конкретно имаше на CD? Имаше снимак кога тој го прашал и се слушаше глас на Кралчев. Имам 25.000 франка, толку има доктор Радил моментално, дај земам. И так, другиот добро дел кога ќе земе кредит, тој каже земи го и ми го дадовме без документ, само овој снимак документ. И после тој пуштил, ме праша овој господин Кралчев, ќе ти пуштиме и каже, сега ќе ти пуштиме дел колку ти треба да го завршиме првата фаза, да се зема дозвола за простор и опрема, и другиот дел кога
ќе почне со болница за потрошни материјали. И тие ми пуштел тој дел и ја за неколку месеци го зедов дозволата за простори опрема и требаше да почнем. И кај господин Делчев кажев, овој дозвола го зедов, ве молам да ми пуштите друг дел пари, пошто треба да почнеме као болница. Тој пак каснеше, пас каснеше, да, за простори опрема. Која година ви дадена дозволата? Негде децември 2008. Значи, помина и тука многу години, знаке, голема загуба. И ја му кажав на господин... А за тој период, цело време, како што тврдите, ја плачате камата? Да, да, стално сум бил во А категорија. Банка ми пушише и ја тука, кога пак почна да касна, почнав да запослим луѓи, ја му кажам на банк, поче не платам рати, иначе ако не ми пуштите цел дел, ја не може цел кредит не можам да функционира. Ја само изгубим и со тие пари после не можам да го завршим с проектот. И ја почнав да не платам и после господин Делче ме викнал, каже дојдите со Фадилка сами. Одевме во Скопје и господин Делче го прашаше Фадил. Господин Фадил, кој е VIP клиент во Унибанка од Тетово? Зашто, каже Фадил, да му даје на доктор пари да го стигна категоријата и после да го поправат како категоријата, после да му пуштиме пари преко Македонска банка за развој. Ја реагирав тука, ја барам пари од банка, не барам од приватни луѓи. Докторе, морат, каже, да го поправиме категоријата. По зашто така? Ви знаете, треба да ме пратите. Тие пари што ми требат и малку да ми фали, не можам да го реализирам проектот. И го убеде Фадил, и се вративме ми кај еден човек од Тетово, не сакам со име, и тој имаше околу 800.000 евро депозит во Унибанка и каже, мен ако ми гарантира банка може да прифатим. Значи, ако немам гаранција, не. Пак се вративме кај Унибанка. Унибанка дал предлог на човекот од Тетово да му се даје 10% од мојот капитал, од болницата, као залог, за да пушти околу 100.000 евро со камати, значи, ликварски... Так. И така е направено, правивме договор и тој човекот оставив 10% во фирмата. И за 3 месеци, негде април 2009, добивме кредит од Македонска банка за развој 350.000 евро. Тие пари били пуштени во мој свифт, да ја користим наменски за мене, банка не ми го даваше. И ја овек запослам, луѓи ми требат пари. Секоја недела со господин Делче. Господин Делче каже, докторе, ми тие пари имаме право 60 дена да ги држиме. И ја го читам договорот, тука ми е договорот, сварно Унибанка има право 60 дена. Помина 60 дена и тој ме, господин Делче ме викна со Фадил. Каже, доктор Адил, дали знаеш дека светска банкарска криза, тој човекот од Тетово ти го ставивме 10%. Тој има уште 700.000 евро. Ти подобро да го молиш тој човекот да земаш пари, да ти даје пари, да ти позајми, има гаранција 10%, и подобро ќе ти биде, пошто кај нас е 14,7% камата кредитот, а кај Македонска банка ќе го имаш 8%. Ја му кажев, ја ве молам, господин Делче, ја сум ставил цел објект што бил проценен 9.700.000 евро за 1.650.000 евро. Зашто ме носите кај приватни луѓе? И добро, се вративме ми во Тетово. Тој господинот не сакаше да слуша, ги бараше парите. И ја од зорт немав што да правим. Ми беше дојдено еден стрик од Америка, тој живи во Окрид, и ја одив да го молим да ми помогне тој, да најдем чајре. И тој одма ме праша, каже, доктор Адил, дали имаш адвоката? Бе реков, немам пари да имам адвоката. Мене пари ми треба, не ми треба да адвокат. И тој го гледа договорот од Македонска банка со развој, што ми го даде еден директорот, беше мој комши Ќенан Идризи, ми го даде овој договорот, и го имав на рака. Каже, докторе, тука има криминал, тука пишува дека тие пари наменски за тебе. И заедно со стрик од Садула Мустафа одивме кај еден адвокат Томче Балабани. Кога го гледа тој договор, докторе каже, банка има криминал направена тука. Дали треба да го тужиш? Порече, ја имам фирма во Бугарија и еден од газдите од Унибанка Бугарија, Цеков, со име Цеков, ми е пријател и кум, каже, и одма ќе го прашам на телефон.
и тој го праша на телефон за моје име за и моја фирма Шандети Медикал. Тој каже одма ќе ти кажам за 15 минути. И после 15-20 минути се јави тој, каже господин Балабани, доктор Адил нема право поќе на кредит, пошто тие пари ги вратил пред време и платил и казна. Ја се чудив како, ја ги барам тие пари. Кој подпишал за мене тие пари да се враќа доброволно, а тие били наменски за мене. И после неколку минути ми се јави Фадил. Докторе каже, што праиш? Еве, тужим Унибанка. Те молам, подхитно те бара господин Делче да му се јавиш. И ја му се јави на господин Делче. Што праиш, доктор Адил? Ве тужим. Ве тужим. Ви играте со мене. Сте ме стајали во море и не можам да излезем. Докторе, немој да тужиш, дојди во Скопје во 3, дали можеш да стигнеш, беше околу 11 часот, и ќе ти најдеме ми пари, немој да тужиш. Окей, исто и Фадил Касами ми се јави, и Фадил Касами со мене се видовме во Скопје, и господин Делче, Боби, били овие главните, Виктор. Докторе каже, нашата грешка, ама ми мислевме дека ќе ти даје тој човекот што го ставивме намерно 10% во твојата фирма, и полесно ќе ти бидеше со некој партнер, иначе голем проект. Ја му реков, господин Делче, мене ми требат пари, не требат толку голем залог сум ставил да ме носите кај приватни луѓи со ликварски процент. Тој каже, докторе, ти си добар доктор, ама не можеш да бидеш и добар доктор и добар менаджер. Сме прашале за тебе, дали прифаќаш да ти најдеме еден добар менаджер, VIP клиент кај нас, најдобар клиент кај нас како менаджер. И ми што колку пари остана да ви дадат од Унибанка? Требаше уште 350.000 евро, ама имав и голема загуба, знаеш, од 2005 до 2009, 4 години рати по 14%, знаеш каква загуба. И ја реков, абе, чим мисли добро банка, прифаќам, од зорт прифаќам. И тие години ја имав и еден проблем со едно дете, што го носив 10 операција во странство. И имав и ја голем зорт, и нисум толку наивен, а од зорт и прифатив. Добро, реков, нека дојд тој менеджерот. И излезе господин Делчев од другата зоба и ми го носи Борче Шопетревски, што прв пат го гледа во канцеларите од Унибанка. И почна да го фали дека Борче Шопетревски најдобар клиент, VIP клиент, таксионер во банка, добар менеджер, тој сака и да ве инвестира во медицина. И Борче одма прифате, каже, чим банка мене ме стаит кај вас, одма и дојде со мене, договорите. Аман каже, еден услов, да го ставиш Борче док ќе трае кредит 10%, една третина, 34% да биде газда без так надоместок. Добро, реков, док ќе трае кредитот, да се исплати. И така ја прифатив. И од кога дојде Борче, тука почнал другите измами, оцени. Ја немав право на ни една уплатница да пуштим, да примам, све со две подписи со Борче, значи преку Борче кредитирање. Тој почнал да... А дали ви ги пуштија парите, тие 350.000? Не. Почна да инвестира Борче. Значи тука тие пари вратено со фалс подпис, дека не ми требат пари, и газите не му пуштал други парите, и банка после да се снајде, почна да ми најде приватни луѓи. Значи, газите не пуште, за една година имаше забрана, пошто со тој подпис дека ја враќам доброволно пари, а ја нисум го ставил тој подпис. И, значи, преку Борче даваше Борче пари, например, кошта агрегатот 32, преку Борче 48. Ја видов дека не е нешто уредо тука, и со тие пари што инвестират Борче добивме дозвола за простор, опрема и за персонал, значи да може да функционира. Тука почнал другите проблеми. Од кога го добивме дозвола, имавме право и ми да конкурираме кај фондот. Значи, бар за специјалистички консултативни прегледи, секој што отвора и по две соби, му следуја и ги зема. Ми таа година ништо не добивме од фонд, а имавме околу 70 луѓи запослени. И ја одма почнав да се буним, се јавив кај Алија Мети дека нешто не уреду. Само ја не добив фонд. Со дозвола мора, тоа му следува, секој кој има личенца добие. И Алија Мети каже, ајде зборим
со Бојар Османи. Бојар Османи беше министер за здравје. И се договоривме другиот ден во 11 да се гледаме во влада. И ја одив заедно со мојата жена Сеаре, што е стоматолог. Се видовме со Бојар Османи и кога му кажевме, абе каже, зашто специјалисти консултативни секој добие, зашто немате ви добиено. Ама чим ве прати Али Амети, докторе, ја сакам да ви помогнем. Зашто ви не земате турски партнери? Пошто кај мене пред две недели дојде една група од Турција преку Хади Незир и бараше место каде да инвестира. Дали ги сакате тие турци, пошто големи пари дава фондот за диализа и за кардиохирургија. Бар овие две работи да ги направиш, ќе добиеш големи пари, пошто нема во Западна Македонија едина болница. Реков, абе, ако ми помогнеш ти, прифатим ја. Болницата е изградена, има дозвола, простор, опрема. И тој одма го викнал Хади Незир, дојди, каже, за турците имам најдено место каде да инвестирате. И дојде Хади Незир, му кажевме како што е случајот, и овој пред нас ги викнал турците инвеститори. Тие турците инвеститори со потекла од Теловјан. Значи, наши луѓи, што знае македонски помалку, што тие има 3-4 центри во Турција. И овие, кога видел дека ги викнал Хади Незир, Бојар Османи, партија, одма другиот ден били во Скопје. Се видовме со Бојар Османи, со Хади Незири и тие не прашал што како веќе се договоривме како со кој процент да инвестират, значи во моја болница, со моја личенца, тие да инвестират и после да делиме процент, колку со колку, се договорив, правивме договор и одма тие почнал да инвестират. А тука улогата на господин Чупетревски, која е? Види, Борче Чупетревски банка го ставил као менаджер и тој да инвестира до ќе можеме после да земаме кредит друг и да му вратиме парите на Борче Чупетревски и Борче Чупетревски да го менаджира болницата, пошто тој бил добар менаджер, а ја добар доктор, а не добар менаджер. И затоа ми го ставил банка Борче Чупетревски. И од 2009 до 2015 моја болница го менаджирал Борче Чупетревски со наредби и инструкцијата од Унибанка. И значи со турците направивме договор, почнал да инвестират, после имавме доста проблеми со дозволата. Одвај добивме дозвола, одвај со помош од Дуј, од Али Амети, одвај добивме дозвола. После беше проблемот кај фондот. Чекавме, че конкуриравме фонд за здравје, не. А како може диализа да работи без фонд за здравје? Нема болни луѓи да платят три пати неделно приватно. И ми пак одевме кај Али Амети, кај Бујар Османи. Бујар Османи каже, мора со Али Амети да зборите. Значи, е проблем од ниво влада. Бујар Османи е позитивен за мене. И преку Али Амети, Али Амети ги собира 17 луѓи во Дуи, тука во Тетово, во штабот. И тука беше Шабан Мемети, што е позитивен. Шабан Мемети ми помогне многу. Атила Реджепи, градоначалник Фатмир Дехари од Кичево и другите од Дуи. И правивме муабет како да стигнаме турците инвеститори да добијат фонд. Како фонд. Диамет, што приватно што имал во Ѓорче Петров, исто и моите турци. И беше проблемот што требаше у ниво влада. И немаше гаранција тука у ниво влада како да се збори. И тука реагира Атила Реджепи, дал еден предлог, каже, председателе, сега за кратко време во фондот треба да дојде наш човек, Джемали Мехази. И мислиме, полесно ќе биде преку Джемали Мехази или како преку нашите луѓи што е во влада. И така се договориме, и другите ќе чекаат. Чим сме чекали до сега, ќе чекаме уште малку. Беше лето, и од лето негде до јануари, февруари, чекавме док дојде Джемали Мехази во фондот. И од кога дојде првата недела, што и тој е позитивен за мене, го извадил во дневен ред на турците инвеститори во болница Шандети со дозвола за диализа да му се случи договор со фондот. И тука 7 членови, македонци, не еден албанец во членот, сите дигнал рака против, значи да не случат турците договор со фондот, а Джемали Мехази му кажел дека мора треба овој договор да се прави. И кога слушавме дека не помина позитивна ова, заедно со турците инвеститори одевме кај Джемали Мехази, кај фондот, во негова канцеларија, и тој каже оваков,
Ви барам извинение, ја го ставив во дневен ред, ама цела комисија дигнал рака против. И му се јавив и на Алиамети, и тука ја гледам дека е проблемот у ниво влада. Не е проблемот кај фондот, не е проблемот кај министерството, само у ниво влада. И председател Алиамети ми каже да му кажете на турците инвестори на Турадил да се јави кај Муса Џафери, пошто представник на албанците во ниво влада, заменик премиер бил Муса Џафери. Одвај ми трчавме ваму таму да добиеме состанок со Муса Џафери и тој на место да и чека турците инвеститори заедно со мене во канцелариите во влада, тој закаже еден состанок во еден кафич тука близу, Ригла, не знам како се зове. И се видовме тука, со нас беше еден доктор, кардиохирург од селца Екече, Ремзи Тасун, и тој го почна као постар, пензионер, го почна муабетот со Муса Џафери на албански, пошто знае што е албански. Каже, господин Мусо, мене ми е добро што моите внуци дошли да инвестират тука за диализа. Јас сум млад пензионер кардиохирург и ја ќе дојдам, ќе правим кардиохирургија, пошто јас сум имал 11 години кога одев за Турција и го сакам те тоа. И затоа и моите внуци дошли да инвестират тука. И тој збореше, значи, како што. И Муса Џафери му го прекинал муабетот, каже, господин докторе, ви сте дошли да инвестирате тука на погрешен проект, кој ве носил тука ве лаже. Тој е проект, гоем проект што тие проекти ги добива влада. Ви никогаш не можете да добиете договор со фондот. И реагирал Хусамедин Атик, инвеститорот од турците, и каже, господин заменик премиера, доктор Адил, ни сме го знали. Ми сме дошли преку Бујар Османи, ваш министор за здравје. Ми сме дошли преку Хадир Незир, тој министар без портофол. И сите турци веруваме на Хадир Незир. Сите турци инвеститори доаѓаат преку Хадир Незир. И ми, доктор Адил, ни сме го знали. И зашто сме дошли на проект, на погрешен проект, кога ми инвестиравме, добивме дозвола, носивме нова опрема, и што е грешка тука? Тој Муса каже, ја ви реков дека немате да добиете договор со фондот, ви правите што сакате. И ми се врати мене доктор Ремзи Тасун. О, доктор Адил, сме дошли кај овој човек за добро или за лошо, да се избркаме. И тој станал од астал и ни рака, ни ништо пошта да се кара измеѓу и се вративме после кај Хадир Незир, истиот ден. Хадир Незир каже, ќе покушам ја во ниво влада. Само во ниво владо може само преку Дуи, преку Муса Џафери. Па ја ќе видиме со премиерот. И после чекавме уште 3-4 месеци и кога гледал Хадир Незир дека не може, значи, влада не пушти, дека директно обструкцијата во влада, и ги викна турците и каже, жал ми е, земите опремата и бегајте. Немате добиено. И турците се врате во Турција, ги зеле опремите, а опремата... Се откажа Турција. Се откажа. А опремата од радиологија уште е во подрум. Тој стои. Значи, турска инвестиција почне од 1 милион евро. Стои во подрум. Да, стои во подрум. И стои потоа што преземате, како што кажувате, за овие неправди понатаму, во однос нели на тужби и слично. Да, види сега. Од тука само уште нешто да го завршам. Пошто Бујар Османи ми каже има фонд за диализа и кардиологија, исто време го повикнаве и Жан Митрев да инвестира кај нас инвазивна кардиологија, ангиографија и покасно и кардиохирургија со Ремзи Тасун. И тој почнал да инвестира и кога гледал дека турците избегнал, кога гледа дека имаме јака обструкција од влада, и тој каже, докторе, извините, имам договор со вас, ама што да правиме, што да ставиме пари да изгубиме. И видов дека и доктор Жан покасно имал проблеми со влада, со киријата, и од кога се повлече
турците, Жан Митрев и моите доктори, што чекал кај мене 3 години да добие договор со фондот, почнал да бегат од работа, да отворат приватно, приватно одма. Еве, као доктор Любиша, Любиша, кај мене 3 месеци не може, 3 години не може да добие договор со фондот, одма отворен приватно една соба, го дели на две, добил договор со фондот. Е, тука се гледа каква е јака обструкција. Ама ја не се жалим потје од влада, од кого се жалем, од моите луѓи. Од моите луѓи што ме носеа да инвестирам тука. Ја пуштив Тирана, Метропол, дојдов да инвестирам во тоа, пошто го сакам дето, го сакам народот во Македонија. Сакам да се развие Македонија. И дојдов, инвестирав, правев болница и не дојдов ја да изгубим пари, да ме истерат полицијата со деца. Знаеш како ми дојде мене полиција да ме... И потоа, значи, да дојме и до тој момент. Потоа како се одвиваше работа во болницава и како течеа постапките во однос на тужба, во однос на... Види, после ја одив кај банка и му кажа... Која година беше тоа? Беше 2012. Ја кај банка ќе ве тужим. Не, докторе, да тужиш, ми ќе ти најдеме друго чаре. Господин Делче, господин Борче, ме убеди, за да тршим и ја заедно со извршителите, за да ја зема банка, само во таа форма може да се искрати долгот и после со друга фирма, да ми најде друга фирма, друга личенца, да ми го дајде за малку пари, преку другата фирма, што основачите биде моите ќерки, Блерина и Блерта Мустафа. И така направивме, банка преку Борче Шепетревски ми најде една фирма од Гевгелија, Vision Trend, преку таа фирма правил договор со банка, првата година да не платјаме ништо, другата година да платјаме 2000 евро и после да видиме која ќе почне болницата да ги врачате. Која ќе почне болницата да го купиме преку таа фирма и пак да биде наша. И ми прифативме така, трчивме, инвестиравме преку Борче Шепетревски уште 150.000 евро, зедовме од Министерство за здравје решение за Обшта болница Балкан и Поликлиника Балкан. И одевме кај банка, пошто банка каже кога ќе земате нова личенца, преку таа фирма ќе ви пуштим други пари за да почнеме, пошто пари не вмеме. И одевме кај банка, каже, не, и 10 милиони да инвестират, ова болница нема да функционира, пошто имаме слушане од горе дека има обструкција и джабе да трошите пари. Ја ви реков, ја ќе ве тужим. Вратите ми на болницата, како беше договорот. Не, каже доктор. И кога видов ја дека стварно има обструкција, кога видов дека е тоа игра од влада преку банка, и сите моите адвокати и моите консултанти сумњат дека од 2005-2006 ставено банка преку некој одгоре, преку влада. Во 2012 година, каков статус имаше болницата? Не. Тука, значи, сосвеник 2012-13 го зел банката, сосвеник банката, а ја со една... Зошто поради неплаќање на камати? Така се договоривме со банка. Ја до 2012 банка ме држи артифицијално. За таа болница да не се активизира ипотека, да стои така, а да не може да работи. Тука гледам дека има рака владата преку банка. И тука бев лажен од банка, од моите луѓи и од Муса Џафери, пошто требаше ја да не излезе во болница, пошто ја стан немав, ја станував во најгорни спрат. И кога гледав еден ден Сабајле преку извршител, кога го видов болницата, околу болницата поќе од 50 полицајци, ја се збунив, што е сега? 2012. После 2012. Добро. И ја одма гледав ванше. Мисле, тега, до тој момент немате никаква тужба поднесено до надлежни? Не, нема, пошто така се договорваме. Ја да стоим во болница, а не да ме изваде. Так. И зборим со банка, не ми отвори никој, еднаш некој правник, докторе, каже, излези пак, пошто... Не се прашаме само нас, ми имаме газди, така дојде наредба, ама требаше бар да ми кажат унапред да ги спремам децата, да ги извадим децата, не моите деца да ги најдат на спиење. И тој ден влезе полиција, мене ме врзао, 5 пати го барав Муса Џафери, му барав господин заменик премиера, дај ми бар време да можам да земам моите свари, моите деца плаче, моја жена плаче. Не били спремни психички. Ве молам, не ми дал ден,
ден да можем да ги извадим сваре. Тој ден на моја жена му е краден и злато. Сите мобили овие расипени, извадени од осми спрат. Правивме тужба во полиција за златото, уште не знаеме кој ги крал. А знаеше кој е бил тука. Бил господин Ванче заедно со полиција. И уште немаме одговор од полицијата кој ги зел, а се знаеше кој е внатре. И кога видов дека со банка нема да пушти пари, преку Борче Чупетревски имаше еден зелен сигнал да земам некој пари, 150-200.000 евро, ама целосно со моја фамилија да подпишам договор со банка дека немаме то да тужиме. И ако и со тие пари не може да почне болницата, немам право појде да тужим, болницата биде на болницата собственик Унибанка и нема, да нема право на тужба. Ја не прифатив то и 25 март дадов кривично кај обвинителство, кај организиран криминал, кај агенција за перење пари, кај Народна банка, пуштиви во Бугарија, а пред да даем ова ја сум бил и во Бугарија сум бил. И кога бев и Бугарија, добив значи договор под Кирија, после да го добием. Цело судскиот процес, да ве прашам, да. Како течеше тој? И ми чекавме во обвинителство, кај обвинител Сашо Рајчев се јавив и телефонски да ме викне, да ме праша, никогаш не ме викнал. Ја и 2012 или 2009 сум пријавил криминал, ама никој не ме викнал. И после 6 месеци добивме негативно. Без да се праша никој, без да се прашаме ми, без да се... И пошто на крај, кога... Негативно од која судска инстанца? Од обвинителство. Добро. Од обвинителство. И поднесовте приватна тужба? Да, види, во обвинителство дадовме тужба и ја, и Борче Чупетревски. Пошто Борче Чупетревски на крај, дојде, били тука негови адвокати, кога пред мене му кажел, господин Борче, ако не кажеш истината кај доктор Адил, ако не се здружиш со доктор Адил, прво ти ќе одиш во затвор. Тука има организиран криминал. И од кога Борче пред адвокатите, негови адвокати, видел дека има тука криминал, тој знаел и порано, ама се боеше, и Борче дојде со мене, да тужи заедно со мене, и донесе и други документи, аргументи, што и ја не знаев. Пошто банка преку Борче Чупетревски, кога добивме еден кредит, бараше као мито да купиме една куќа тука, во Тетово, што во таа куќа и не можем да се приближим. Не може да се приближим. И гледам дека преку банка, кај банка сме дали пари, а нисмо купили куќа, сме купили негативни пласман. Значи има голем исходот, криминал. Во однос на исходот кажавте за јавно обвинителство дека негативно одговориле, а во однос на приватната тужба што се случило? После кога добив ја ова решение од обвинителство, одма излегов во пресконференција пред болницата. Аман, пред да излезем во пресконференција, ја му кажев на Муса Джафери, тука во автострада измеѓу Тетово, Гостојвар, Петрол компанија, како се зове, заедно со мој адвокат му кажев, господин Муса, кај моја болница има криминал. Страмота за ДУИ, за сите албански партии, таа болница да стои така. Инвестицијата е потио од 10 милиони. Ве молам, ти си уште на влада да најдеме чајре. Докторе каже, што ако се жали, пошто ја му кажев дека ќе излезем со пресконференција, ќе собирам, ако излезеш, што ќе добиеш, ќе губиш, може и да те уапсат. Добро. И не се договоривме. Одржувате пресконференција, обвинувате да, со овие работи кои што да, не ли кажете. И тој ден што пријавив ја криминал, тргнав за Тирана со мојата ќерка Блерина, пошто фамилија во Тирана. Ја работим уште со поликлиниката Тирана и многу успешен сум таму. Во граница полиција ми каже, докторе, имаш пријава за затвор. Зашто? Реков, по ти знаеш. Ја му кажев, абе, пред две дена дојдов тука, 18-19, зашто баш сега? Ти знаеш што си направил денеска? Што сум направил? Добро, знам што сум направил. И тука док дојде појачење и друга полиција, ја почнав да му зборим на ова ќерката, почна да се плаши ќерката. И одма ја пријавив во американскиот албанскиот лоб, што имав јака поддршка, одма пријавив кај преседател на форум на меѓународни правда на луѓи,
и кај мои луѓи што што ги имав, значи да му кажам, пошто му, му кажав ја унапред, тие рекли не, не сме да те, ти, ти си инвеститор, како да те апси, пошто му кажав дека Муса Џафери ми каже ќе те апси. И после сад време, беше, беше негде 12 ноќно, дојде полиција од Струга и пред ќерката ми стаја лисици. Абе реков, што ја, не, не се бунин дека не дојдам со вас, ве молам лисици, ја лекар сум, како лисици да ми, да, да ми се стаја на лекар, не сакав лисици. Не, тие со сила так, лисици ми стаја. Тока почна ќерката да плаче, ја ги молив, ај бар ќерката нека дојде со мене до Тетово, ова 22 години да стои во граница, ја бев со моја кола. Не, каже докторе, ти си опсен, мојата ќерка од 12 до 7 стоел во, во полиција и жал ми беше многу за ќерката, за мене не, пошто правда, знаев дека правдата ќе излезе некој ден. И потоа, кој беше образложението за вашето апсење, односно приведување? Моје образложение, полиција не знаеше моментално, со член 244, дека ја нисум платил некоја казна од банка. Еден полицајс ми каже, докторе, имаш, не си платил некоја за паркинг, за кола, за 20 евро, се направил 80, и тие не знаели. Ама кога дојдовме во Тетово, слушав дека банка ме тужил 1700 евро, или 170 дена, а ја нисум знаел за ово. Да знаев, ќе платив или... Ама Есте тука, ама дека, тука дека, не, нисум бил, нисум бил, пошто дължите. Немам добиено ни едно решение. Так. А тука видим како може банка имал гаранција 10 милиони евро објект да ме тужи и да добие. А ја као инвеститор ја пријавив криминал од 2009 и до сега обвинителот не ме викнал ни да, потоа ја плаќате, значи казната, излегувате? Да, од... излегувавме и другиот ден пресконференција држивме во, во площад Скандербе и сега ги заблагодарувам новинарите, што ме поддржува, фала многу од комитет на Хелсинк, што има информација за мене и ме поддржува, од ОСБЕ, од преседател на форумот Неправда на луѓи, од амбасада Американе, од албанскиот лоб, што ме поддржуваат, и тие барат преку мене да излезет ова истина, за да знае и народот што, што се случило во, во Македонија, како има монопол, некој може да работи, некој може да добие дозвола без да има личенца, без да има опрема, без да има кадар, човек од влага да добија, а ми и болница Вита, доктор Луфи што го направил, со личенца, со персонал, немаме право да добиеме. Да тука е правда на Македонија. За крај, од јавното обвинителство имате позитивен исход, моментално болницата е Шендети е под хипотека да. На Унибанка. Да. Кои се вашите следни чекори и дали очекувате позитивен исход за вас во сегашниот систем каков што ни е? Ја очекувам позитивно, пошто банка има 7 големи грешки што се гледат од авион. Тие грешки не може да се. Тука има перење пари, има исма. Повторно приватна тужба? Сега во обвинителство, треба во обвинителство да се прави експертиза, да се прашат луѓите, да се гледат еден по еден тие грешките, да се гледат изводите, перење банки. По службен пат ќе се расчисти случајот? По судски пат преку обвинителство, аман и секој ден ќе барам ова правда да излезе, пошто страмота е ова болница да стоит затворено. Страмота како како партиите ќе излезат на гласови, да барат гласови, а инвеститорите не можат да ги помогнат. А ова држава има монопол. Имаше место тука за сите. Сите да имат, да бидевме равноправно. Ова болница само мало да се помогнеше. 5% преку фондот таа болница ќе работеше. 20 доктори имаше за специјалисти консултативни. Тие 20 доктори да добиеше фондот 20 по 2000 евро, 40 ова болница ќе работеше. Ама ние имаме јака обструкција, таа болница на влада му одговара да стои затворена. Така. За накрај да сакате да кажете нешто, да апелирате? Абе, ја мислим дека ова истина на болница Шендети ќе излезе. Ја мислим дека ќе имам помош и од народот, пошто народот гледа истината, гледа та инвестиција и мислим дека и од обвинителство ќе добиеме позитивно и ќе барам оштета.
Значи капиталот иде со животот. Ја не го оставим така. Мора тоа правда да излезе. Ја до сега трпив, пошто бев излажен многу од банка дека ќе биде овако, ќе биде овако преку нова фирма, ова, она, ама од кога слушав дека сите патеви затворено за болница Шандети, ја прокренав сега по судски патови преку обвинителство, ама сега добивме еден сигнал, иначе да добивме и тука негативно, ја поќе немав да верувам на ова влада. И новиот систем, сега и на овој систем. И чекам некои работи ќе се поправат. Чекам понатаму да излезе истината и да бидеме равноправни во бизнеси, не да биде монопол, само да имат луѓето од влада. Така. Благодарам што бевте гостин во интервјуто на телевизија КИС. Фала многу од вас.